Почитувани гости, драги пријатели, пред се почитувани на члани на општина Неготино, почитувани советници на општина Неготино и сите други останати членови на локалната самоуправа, драги наши колеги пенсионери, дозволете ми да ви искористам овој свечен момент, да ве поздравам и да ви кажам едно искрено добре недејте. Страшно е за нас најмежен свет в синото него птица Голет. Тој јунак Голет, тој борец смел, грее ко нас ме на нено бел. Много го кажем во нашата химна. Еве, денеска сме ние во еден убав сончев ден, бевме пред спомен вистата на нашиот патрон, подававме почит за неговото херојско дело и за тоа што тој ни го остави, за ова што денеска сонце свети за нас. Страшно, Пинџур училиштето е најстарото училиште во општина Неготино и ние сме горди што сме најискусни. Нека 37-38 година започнува со работа под името Александар Станоев за време на Втора светска војна прекинува наставата во училиште, а после Втората светска војна па се до ден денес се реализира настава и го носи името на нашиот херој Тополец Страшен Пинџур. Кога ќе отвориме личната карта на нашето училиште, ќе видиме веднаш дека сме училиште со 4 подручни училишта, во кое се школува и запишани се над 800 ученици, распоредени, организирани над 40 паралелки, точно 47 паралелки. От првото да ви сега сме училище во едно ново време, во едно ново и политическо и економско време. Како се движиме? Знаете и сами. Организирате и онлайн настава во времето на пандемијата. Еве на сега во еден друг период, малце по-добро период после пандемијата. Направивме многу работи, не сме луѓе кои што многу треба да се фалиме, а нама ми тежи вистината. И ќе се пофалиме затоа што вистината е следена. Освоивме награди, а речи си, во сите полиња, во сите предмети, и регионални, и обштински, и државни. Направивме и подобар устав за работење, поточно направивме реконструкција на системот за топлење, парен систем во селата Кривола, Пепелиште и Вашанци. Реновиравме кабинети по техничко образование, музичко образование, добивме нов кабинет по хемија, од кој кабинет испадна и линија на производители ученици заедно со наставниците. Почнавме таму да произведуваме козметички материјали. Бевме уклучени во многу проекти. Во рамките на Erasmus Plus, нашите колеги беа во Литвани. Ние имавме исто гости од странство, од Шпанија. Бевме домакини исто во рамките на проектот Erasmus Plus. И многу, многу голем број на активности. Со работа со локална самоуправа, работевме во рамките на одредени проекти, на Црвен крст и така натаму, и така натаму. Со еден збор, може да кажеме дека сме едно современо училиште, бидејќи наставната програма ја реализират професионалци наставници,
които в една квалитетна средина работиме тимски. Ключът за успех от мен училище е само тимската работа. Затова аплодисменти сгоре за тимът училище на здраве. И сте на напред само ми казвам. Се трудиме и ке се трудиме. Секогаш. Нема да се жалиме. Да градиме квалитетно образование и да им нудиме квалитетно име на нашите дечи и ученици. Почитувани колеги, нека не е среден празник, да сте ми ученици. Времето ни е
че сто пъти ги смета за невредни. За да го упорно протретираме времето като невредно, това се тече тихо като гърба, а со себе ги носи сите работи, що безотмислувани сме ги пропущили. Го носи она, що никогаш не сме имали доволно храброст да го направим. Времето си тече, подарива некому и на миг от малко, наведен без значай, кружим лекоценни във вредност. Сашо Георгиев, да им врача подаръци на нашите наставници и пенсионери. Поверете директора. Е, сега вака. Имаше една песна и спяхме за да можеш сърцето да го делиш на две. И аз днес ще го поделя на две, най-защо. Едната страна ще биде радост за то, що наши колеги отидоха в пенсия. А другата страна ще ми биде тъжна, бидейки вече не се работуваме, вече заедно, не сме заедно и така. Но нека се живи и здрави да ги поздравиме. Девичините имат пред нас четири полка на телепро да ти подарам. Е, сега благодарам да ви добре колегата Йордан, Павел Йордан. И не остана още един пенсионер. Да, Павел Йордан. Наистина, почтено си изработил своята работа. Още една пост да ги наградим. Нека ни си били здрави. Долу да си е на пенсия. В продължение ми го посветим второ наградение от мултимедиален проект Лейка. Сато учениците от 9 отделение под менторство на наставничката Трайка Апостолова го освои второто место на младежките детски ръценови среди.
Стъпките ночи за цяло, се рут и карпа мрак, и петли в село пеят, и зората се зор. От карпа в кръв се мие, и тъмнината пи, силно светло ден. Стани си утре по-рано, дойди си вечер по-рано. На утро радост понеси, на вечер траги понеси. По-дълги, меки живи и рамо, магла се танка крем, и по селата мали, заспани, шума ми скришно време. Ай, пуст да е, пуст да би останал живот кучешки. За себе само рега иска, за себе мати твореси. Ниже си деден ден, ниже си ал скоро, ниже си синче жертва, около врата на вас. От прохоленка остави кушу ртенка, Ленин не довезе ме на разлик и не дало ми отида тут удари от мърт. Лицето си лизне, вече пак не дано, и уст свие кора. Не беше ртенка, родна, седи пусти тут. Тут жовти отър, съграда, китки. Първа година помня, грудка в сърцето ми е. Y la cara de un sector.
Thank you.
trăiască!